Кога е праена куќава, тогаш се праени прозорите. Во тоа време беа најдобрите прозори што постоеа. После толку време се забија прозорите и ладното си влегува дома, топлото ни бега надвор. Се осеќа, кога ќе дојдеш до прозор, не можеш да седнеш, не се седи до прозорот, си дува низ прозорот и замислете која топлина излегува надвор. Не сакаме да го грееме дворот. Прозорците решивме да ги промениме затоа што досегашните слабо имаат изолација. Ја слушаме бучавата од надвор, ни сметаат играта на децата, звукот од автомобилите, најчесто ноќе, кога и не можеме да спиеме. Гледам и повеќе мои пријатели имаат ставено и врати и прозорци од Проспера. И сите тие се задоволни. Најдовме, еден пријател ни посочи дека он има ставено Проспера и отидовме кај него дома да видиме какви се неговите прозори. Многу ни се допадна, цената ни се бендиса. Не беше другото ништо проблем да ги повикаме нив. Кај него е температурата колку кај нас дома, меѓутоа он грее дупло помалку електрична енергија троши за огрев на истата просторија. И ние се решиме за Проспера. Дали сме погрешиле, кој ќе се видиме друг пат, ќе правиме муабет. Најмногу на цел свет сме задоволни од прозорците сега. Затоа што сега имаме една добра особина, трошиме половина електрична енергија од таа што сме ја трошеле до сега. Во собата е температурата иста, како пред тоа, пред да ги промениме прозорите. Со тоа што значи 50% имаме поевтино плаќање, не излегува преку прозорите температура, не влегува ладниот воздух, многу е сега различно. Порано ќе загреевме, за саат време во собата ако влезеш е пак ладно. Сега ако ќе влеземе и после 3 сата е прилично топло внатре и без греење. Значи не го губиме топлиот воздух, што е основната намена на прозорците да не го испуштаат. Можеби ќе звучи нескромно, но Проспера го донесе мирот во нашиот дом. Сега воопшто не ја слушаме буката од надвор, не ги слушаме децата кога играат до ниедно време во ноќта, не ги слушам автомобилите кои поминуваат под нашиот прозорец. Имам мирен сон во текот на ноќта, наутро се будам одморена за на работа и така го започнувам работниот ден. Апсолутно треба сите да си ги променат прозорите. Сите. Затоа што ова сега е спас. Значи нема џагор, нема губење топлитна енергија, нема ништо. Тоа што порано сме го губеле, сега го имаме добиено. Така да, секој што може, нека ги промени прозорите. Претходно ми беше потребно многу време и многу средства за да ги исчистам прозорите. Сега ова е така едноставно и за толку кратко време ја обавувам работата и сум многу задоволна. Помалку време трошам за нив, повеќе за себе. Ние сме многу задоволни и на сите што мислат да ставаат прозорци им препорачуваме Проспера. Најдобро е да си отидат во Проспера и да се договорат таму.